Нова тема се разбира со гости и линковски вклучувања ја покриваме истата, а ја најавуваме вака. Бројот на деца кои имаат проблеми со говорот се зголемува. Едни имаат тешкоти во јазичното изразување, други подоцна прозборуваат. Родителите, педијатрите, воспитувачите во предучилишните установи, логопедите се засекнатите алки кои што се неопходни да бидат вклучени во решавање на проблемот. Ке започнеме со една од алките, воспитувачите во предучилишните установи. Каков е впечатокот изминативе години? Расте ли бројот на деца со проблеми во говорот? Колку е неопходна соработката помеѓу воспитувачите и родителите? Се само дел од прашањата кои ги поставуваме на колешката Елизабета Митровска во линковското вклучување како вовед во темата. Добро утро по вторпат во утринската програма. Ние сме во пријатна, убава атмосфера во градинката во Прилепската населба Тризла. Со нас утрово соговорничка е магистер Даниела Пајмаковска-Момировска, логопед која постојано работи со дечињата и ги знае одговорите колку и како имаат проблеми децата со говорот и дали комуницираат. За жал, како што и беше најавата, и таа констатира, се зголемува бројот на децата кои имаат проблеми со говорот. Даниела Пајмаковска-Момировска со нас утрово. Даниела, вие направивте од септември тестирање со децата во прилепските градинки со околу 1200 деца. Околу 500 ви се тестирани. Што покажаа тестирањата, какви се проблемите, кои проблеми се јавуваат во говорот на децата и докаде е комуникацијата? Пред се добро утро од нашата градинка, од нашиот преубав Прилеп. За почеток, да кажам дека во септември направивме тестирање. Секој септември го правиме тестирањето. Тестирањето започнува од 4 годишна возраст. За жал, бројките се се поголеми и поголеми за деца кои треба да посетуваат логопед. Тестиравме околу 500 деца, како што напоменавте. Бројката за кои деца кои треба да посетуваат логопед е преку едно дете. Значи, секој второ дете треба да посетува логопед. Кои се проблемите најчесто? Што констатиравте? Констатиравме дека веќе станува збор за една полиморфна дислалија. Во превод кажано, значи, опфатени се проблеми на фонеми од различни групи. Најчести проблеми имаме со Р, со Л, застапен е парасигматизмот, за жал имаме деца со се поголем број на деца со аутистичен спектар, имаме деца со неразвиен говор, со алали, каде што е потребна повеќе работа и од страна на нас логопедите и работа со дефектолог. Кои се причините, Даниела? Причините по автоматизам секогаш би одговориле дека е екранизацијата. Ајде да почнеме со екранизацијата. Значи, живееме во такво време каде што сите сме свесни дека технологијата оди напред и ние треба да се носиме со тоа. Не можеме ние да ја заприме и да кажеме стоп на технологијата. Меѓутоа, ние како родители и како стручни лица можеме да кажеме стоп на времето кое детето го минува пред екранот. Така, тоа е принудено да нема комуникација. Тоа е грешка. Екранизацијата представува најголем проблем затоа што кај детето нема повратна информација. Тука имаме едносмерна комуникација. Ајде малку да направиме стоп, не стоп, туку да направиме намалување на времето поминато пред екраните. Да. И тоа секогаш јас на родителските средби го потенцирам, не да му го одземиме ние целосно телефонот на детето, секој дете сака малку да си го одмори мозочето. Сега такво е времето кога игралиштата се заменети со игри на телефони, сликовниците се заменети со цртаните филмови, меѓутоа да имаме една контрола на време траењето поминато пред екраните. Вие сте една од ретките градинки која не само превентивно констатирате кои се проблемите кај децата со говорот, туку и работите, терапија. Како работите? Да, ние сме една од ретките градинки на ниво на држава на Македонија.
која што ја работиме диагностиката, ја работиме превентивата и за наша среќа, значи ја работиме и корективната терапија кај децата. Што работите? Работиме еден комплет логопедски третман, почнувајќи од тестирање, каде што нормално ќе тестираме и поставуваме диагноза кај сите фонеми кои што се во нашата азбука, со тоа што после поставената диагноза ние веќе се започнуваме, правиме план и програма како понатаму ќе тече логопедскиот третман. Со оглед на тоа дека бројот на деца е многу голем, да не речам огромен, за жал, работиме во групно, по 2 по 3 дечиња, каде што имаме иста диагноза и каде што можеме вежбите да бидат исти. Меѓутоа, со деца каде што имаме поширок спектар и каде што имаме потешки диагнози, работиме индивидуално, каде што треба да им се посвети повеќе внимание и индивидуален пристап кон детето. Имате напредок? Да, имаме голем напредок, со оглед на тоа што ние сме 2 логопедки и држиме 6 објекти во рамките на наша иднина. Имаме голем напредок, имаме одлична соработка со родителите. И кога зборуваме за родителите, еве за крај да заокружиме кои се вашите пораки до нив и препораки? Да им говорат во секоја пригода на децата. Јас 12 години работам во градинка и секогаш им велам: зборувајте им на децата. Тоа е најважното нешто. Јас знам дека родителите се презафатени, такво е брзо темпо на живот. Трчаат за на работа, ги носат децата, трчаат да си ги земат. И јас секогаш велам, најдете време, кога ги носите во градинка по пат, зборувајте им. Кога ќе си ги земите, прашувајте ги како си поминале, како што играле, што учеле. Додека подготвувате јадење, зборувајте им на децата. Тоа е најважното нешто. Тоа ја развива и комуникација. Тоа ја развива, значи тоа е да имаме обострана комуникација кај децата, бидејќи верувајте, многу е тажно и многу е жално кога детето ќе појде во училиште, каде што сега се, ајде да речем, малку посурови децата во наденешницава и каде што тој подсмев и на едно повисоко ниво, каде што ние секогаш работиме и ги едуцираме уште од мали нозе нашите дечиња тука во градинката, да не им се подсмеваат на другите деца кои што се малку поразлични од нив. Ние секогаш им велиме, не можат сите деца да бидат исти. Секој дете си е различно за себе. Меѓутоа, ние да се ги прифатиме како наши другарчиња, да не им се подсмеваме и секогаш да им помогнеме кога ќе им треба помош. Благодарам. Тоа беше логопедот Даниела Пајмаковска-Момировска и многу е битно. Јас би го издвоила како порака она што накрај го кажа. Говорете, зборувајте во секоја пригода со децата. Тие сакаат и да слушнат, но и да комуницираат. Потоа за да не биде доцна. Студио? Да, благодариме, Вети.